Во рамки на официјалната конкуренција на Драмскиот аматерски фестивал во Кочани синоќа љубителите на театарската уметност имаа можност да ја проследат втората театарска представа на ансамблиот Странство. На сцената на националната установа Бели Мугри беше изведена Вечер на будалите од Франчезис Вебер во режија адаптација на Александар Бако. Десетина драмски аматери од Србија оставија силен впечаток кај кочанската публика. Во терминот предвиден за ноќни представи настапи драмската група од Средното општинско училиште Никола Карев од Струмица со представата Бомбите во салонот Бумс од Томислав Османли во режија на Кире Георгиев. По завршувањето на секој од представите, фестивалскиот одбор организира разговори кои годинава ги води Јасмина Билаловиќ, драмски уметник од Скопје. Вечер на репертоарот се аматерите од театарската работилница од Прилеп со представата Сонувачот, купувачот и уште нешто во режија на Игор Трпчевски. Драмското студио пред Центарот за култура открива Паланка со Не се клади на Енглези во режија на Глигор Цветковски и театарската група Dream Team од гимназијата Јосип Броз Тито од Скопје со представата на Вилијам Шекспир Ричард 3 во режија на Ана Варелова и Емилија Величкова.